Истокот се празни. За еден месец полицијата вратила од граница 852 потенцијални азиланти. Најголем дел од нив, 414, се штипјани. Од кочани државата се обиделе да ја напуштат 355 лица, од Делчево 48, Пехчево 19 и 16 од Берово. Сите тие од граница се вратени дома под сомнение дека се обидуваат да ја напуштат државата во обид да бараат азил во некоја од земјите од Европската Унија. Крајната дестинација на повеќе имена од нив биле Германија, Холандија и Швајцарија. Порано оде и во Белгија, но таму Македонија веќе е ставена на листата на сигурни земји, односно земји од кои не се прифаќаат азиланти, зашто државата не е политички или воено загрозена. Од СВР Штип истакнуваат дека во последниве неколку месеци интензивно водат кампањи и советувања за издигање на свеста кај граѓаните од штетноста на ваквата нивна постапка, но по одреден период на затишје барањата за азил од овој дел на државата есенва повторно зачестија. Некои од граѓаните на Источна Македонија полицијата ги врати од граница, но некои во Европа заминаа како туристи, а останаа како работници на црно. Повеќето од нив се од категоријата социјално загрозени лица, па нивното отсутство од државата први го евидентираа центрите за социјални грижи. Годинава бројот на корисници на социјална помош во Виница е намален за 30 од 280 на 250. Нашите анализи покажаат дека се работи за семејства што биле во социјален ризик, но кои во текот на минатата година ја напуштиле државата и заминале да живеат во странство, истакнува Димитар Прокопенко, раководител на Центарот за социјални работи во Виница. Што е она што граѓаните на истокот ги тера да мислат за преку граница, не е тешко да се предпостави. Митот за убавиот и богат Запад е исклучително привлечен за овдешната сиромаштија, особено за оние што животот таму го искусиле како азиланти. Инаку само во Германија во октомври азил побарале 1351 македонец, во септември 1041, во август 620, додека во јули 250 наши сограѓани се нашле на германски